Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Епа, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова преку Тасевски шоу, да стане нешто многу подолготрено, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте. Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признам, седев со многу говеда, кои што лажа и не заебава, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле честни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на преку Тасевски шоу.